Добре дојде во студио за господинот Ким Мехмети, писател, политички аналитичар. Господине Мехмети, Добро ве најдов. Благодариме, го цениме вашето Секојаш за вас. присуство. Како ги гледате шансите за предвремени парламентарни избори кои би оделе во пакет со председателски? Веќе дуи најави дека е можен е и таков исход со тоа што се уште не е договорен консензуален председател. Па видете, се е можно. Посебно со овој режим се е можно и мислам дека нашите граѓани не треба толку да се задржат на тоа дали ќе има предвремени парламентарни избори, туку дали имат избор. Тоа е клучното прашање што Македонија денес сега да постави. Јас мислам дека Македонија денес нема никаков избор. Ќе остане ова што е избрано некојаш. И мислам дека и се повеќе се стеснува изборот за Македонија да има избор, за граѓаните да имат некој избор. Сметате дека опозицијата не е премногу силна, гласна, доволно квалитетна? Сметам дека на овој режим мора да му се признае нешто. Го пронајде механизмот како можеш тука се да ставиш под контрола. И вие знаете многу добро, јас тоа го тврдев и во времето кога се случуваше битката на овој режим против А1, дека тие ќе не втурнат сите во еден мрак. И знаете што, мрачните времиња се многу непријатни затоа што вие не гледате што се случува. И тоа им се случува на овие граѓани. Тие не можат да видат објективно што се случува. Вие немате денес нити дебати, нити конфронтирање на мислења. Вие ги имате само оние гласноговорници на власта кои ни опишуваат колку е убаво, колку е возвишен тој проект Скопје 2014, колку ние обстојуваме во нашите ставови. Но вие ја немате целата слика. Вие и на овој народ, јас често повторам, знаете што, една крава вие 30 дена непрестано да им ја прикажете као нешто посебно и ќе ја прогласат света, а камоли некои идеи, камоли не. Камоли со брата Рој кој вели дека 20.000 крави би донал. Посебно кај нас, кај што има толку невработени, кај што сите ние во нашите семејства имаме по тројца, четворица невработени и многу лесно е во таквите општества вие да манипулирате. Знаете каде се играат најмногу игрите на среќа и каде се луѓето најголеми фанатици, таму кај што се најсиромашни, кај што немаат никаков избор. И од тука јас велам, нашата дилема веќе не треба да е кога избори, дали имаме избор. Јас тврдам дека ние избор немаме. Околу Дуи ве молам. Одличен познавач сте на приликите на тој албански блок, политички блок говорам. Зошто Дуи инсистира на консензуален председател? Велат дека е потребен еден македонски Нелсон Мандела. Но зошто? Зошто инсистираат? Кога ВМРО ДПМН од друга страна пак вели дека воопшто не ја гледаат потребата. Како ќе се најдат тогаш овие две опции? Знаете што, тие и не се барат, тие се нашле. Него сега тие само таа икебана ја комплетираат. Дуи, например, да сакаше озбилно консенсуален председател, треба да знаат, бар толку да имат ум и разум, да знаат како тоа се реализира. Тоа се реализира низ уставни промени, председателот да се бира во парламент и тогаш се доаѓа до заеднички кандидати. И тој не е консенсуален, но партиите може да се договорат. А вака, таа е приказна за малите деца. Посебно е таа приказна што треба да ги успие албанците. Ти вие ќе излезете со идеја дека еве, ово е прифатлив. Јас кога сакам да го банализирам ова, велам, па што значи консенсуален кандидат за председател во услови кои граѓаните го гласат? Тогаш дајте објавете конкурс, кажете ги условите, дека да растел во турско мало, да се дружел со роми, да бил во 5 српски свадби, да знае 20% од албанскиот јазик. Како ќе ги одмериме овие? Значи, кој? Океј, јас знам дека тука се договарат и тука Дуи сака да прикрие нешто уште поголемо од ова. Таа знае дека ќе го прифати било кој кандидат на Дуи. Дури Ѓорѓе Иванов, иако Ахмети... Дури Латас да им го предложи Груевски, тие немаат избор. Знаете зашто немаат избор? Оти толку длабоко се влезени во сето тоа што го направи ова власт во овие години, како ќе се повлечат? Со што се тие помалку виновни од ВМРО за овој информативен мрак, например?
со што ти е направија, например, да не ни се случи ова. Проектот Скопје 2014, тој е проект на Груевски и на Али Ахмети. Вие сте во власта и вие не може да излезете и да ми речете мене, знаете што, тоа го прави Никола Груевски. Па тогаш зашто сте вие во власта? Како може да обстане таква власт? И тие сакајќи да ги прикријат сите овие. Сега нормално измислуваат некои смешни предлози. Консенсуален председателски кандидат. Што ќе го бирале граѓаните? Што ќе правите вие со независните кандидати ако ви победат? Ќе поништите избори? Ќе се повлијат. Така да тие се нашле во ситуација да бидат вакви какви што се, смешни. Не можејќи да се спротиват на политиката на ВМРО, не можејќи да импонират нешто свое. Тие тачно се однесуваат као типичен вазал, кој што го моли властодржецот, дај ни нешто и на нас, колку да не се обрукаме целосно пред нашите бирачи. Да, но тие велат, нивниот аргумент зошто се во власта, тие велат во име на евроатлантските интеграции, европските интеграции, во име на тоа еден ден да станеме членка на Европската унија и НАТО. За тоа работиме, за тоа се бориме. Па види, албанците, јас мислам дека не ги делегирале толку за тоа, колку за првин да го интегрирате вашиот народ во земјата, како тие ќе не интегрират на нас во Европа, кога ние паралелно си живееме, кога тие не се способни нас да не интегрират во ова Македонија, кога се уште си поигруваат со тоа дали е албанскиот званичен или незваничен, кога вие се уште не можете да догурате ни до тоа, ни да зуцнете да имате консенсуален кандидат али албанец. Но одма вие поаѓате од позицијата да најдеме добар македонец. Што ова значи? Дека македонец, дека ром, дека турци нема шанси тука да биде председател. И од тука пазете, тој политичкиот ум на челниците на ДУИ е чист ленинистички. Се фаќате за нешто и што не зависи од вас. За секојаш да имате оправдување, зашто не сте во НАТО, па Грчка не пречи, зашто не сте во БЕ, па проблемот со името. Но ги избегнувате тука домашните проблеми. Нека ми објаснат тие. Што ќе се промени во Македонија ако од утре бидеме членови го добиеме датум за преговори? Ништо. Ќе ви останат тепачките низ улици, ќе ви остане тие два паралелни света што се помалку. А демократурата за која говореше Теута Арифи? И демократурата обстојува затоа што ние имаме тендерокрација, немаме демократија. Затоа што ние имаме тендерократија во смисол дека тоа е. И ние имаме братство и единство на политичките елити, и тие стварно си живеат убаво. И Македонија во која што живее елитата на ДУИ и на ВМРО, стварно е прекрасна. Ти пружа се да ги вработиш сите од семејството, да се збогатиш. Меѓутоа, во таквата држава граѓаните како живеат и нам ни се случува трулење на државата по истиот принцип како и бивша Југославија. Зашто? И тогаш елитите нема проблеми, политичките елити, но народите се оддалечува. И тоа и се случува на Македонија. И знам, ова некој ги боли која ќе го рече човек. Па ајде да бидеме практични. И видете вие колку сега и јазиците ги знаеме на нашите средини кај што живееме. Па повеќе албански јазик знаеа дебарчаните и тетавчаните во бившиот систем него денес. Повеќе го знаеа младите македонскиот јазик во Скопје од што денес. И кој е тоа? И затоа ние 20 години не се лажеме со некои поголеми како проблеми, како во НАТО. А внатре, знаете што уствари ни се случува? Како се гради некоја магистрала, негде далеко кај што одиме, а гледаме нашата куќа како се урива, како сите зидови почнуваат да ја попуштаат. И затоа ќе дојдеме ние до таа апсурдна ситуација. Да ни речат, повелете во НАТО и во БЕ, че нема со што да одиме или ќе одиме распарчани. Зошто, имате ли објаснување зошто ДУИ го отврла и Ахмети, и претходно кажав така експлицитно името на Ѓорѓе Иванов како кандидат за председател? Знаете зашто? Затоа што се обрука. Затоа што јас сум бил тој, кој што во тоа време сум рекол дека тој е председател само на македонците, на тие што го изгласа, и на челниците на ДУИ и на нивните
најблиски од Да. семејството. Знаете зашто? Оти да не беше Дуи, која што негде на ке 17 часот, знам бар таму кај што живеам ја, ги активира сите таксисти да одат, да ги возат нивните симпатизери за да гласат, никогаш немаше Груевски да биде избран за председател. Иванов. Да. А ние сите тврдевме дека не е добар избор. Па ние као луѓе не знаеме кој како мисли, но мериме преку некој CV, преку некој педигре, преку тоа какви ставови имал. Беше против Охридски договор. Беше за ова потеклото на македонците да се открие таму. Не знам, откриваше... Од време на хунзите. Да, од хунзите и дури објаснуваше од каде тоа името, од Курдистан и не знам што. Даваше објасненија чудни. И вие која знаете, им објаснувате дека, пазете, не е проблемот тоа што е македонец, но вие ја бирате баш она варијанта што најмалку и треба на Македонија, тие запна и излегува пред албанците да го поддржат тој кандидат. И сега се соочуваат со тоа. И сега, за да го прикријат ова, као не го прифаќаме овој кандидат и сакаме консенсуален, демек ќе бараме подобар македонец. Па ова е навредливо и за самиот кандидат, мислам иден, ако биде избран по ова, како го одмериле. Свано е навредливо, како прифатив кандидат и за албанците. И од на крај крајшта, од кај знаат челниците на Дуи кој е прифатив кандидат за албанците. Од тука, јас и јавно последниве денови сум рекол, Дуи да го сакаше ова што го прокламира, многу лесно тоа се реализира. Доволно е на ВМРО да им речат, ние ќе ги бойкотираме председателските избори и Груевски ќе ти ја игра и шота ако треба. Но тие не можат. Оти Груевски ги седнал скут, да бидеме тука јасни. Бар тоа го докажува нивното функционирање. Оти вие да имате тој потенцијал, да го имате албанскиот легитимитет и да се доведете во ситуација да ВМРО да може да ви изгради и споменик или црква до вашето седиште во Мала Речица, а вие тоа да го дознаете преку вести, тоа докажува која е вашата позиција во таа власт. И од тука тие сега ќе сторат се за да испадне дека се е значаен фактор. Дури во овој прилог моди она логика на некои сега македонски новинари што ја напаѓаат Дуи. Оти логиката е следна, кај нас уште за жал во Македонија. Што повеќе од македонска страна се напаѓа некој албански политички субјект, тој кај нас тие стануваат херои. Истото и кај македонците. Знаете што, на крај крајшта Груевски уште игра на етничката карта. Тој со што би добил поени? Дали економијата ни отиде напред, дали се учленивме негде. Но има нешто. Тој стварно ја откри формулата како може политички да ги маргинализира албанците. И ги изфрли сосем сме во маргина. Јас јавно тврдам дека албанците не биле толку незначајни како политички субјекти ни во време на социјализмот. Јосип Брос Тито внимаваше како тоа го прави. Навистина внимаваше. Ако не друго се бара паметни луѓе за тоа да го реализира. Да. Дали Груевски сепак ќе го понуди како свој кандидат и ќе застане зад Ѓорѓе Иванов? Знаете што, тука ќе се игра на картата дека тие се скарат, дека не се слагаат. И тука Дуи може и да излезе, работата ќе оди до таму, што Дуи ќе рече, вред, ние, пошто е вака, не излегуваме со наш кандидат. И од тука кај нас албанците одма тоа ќе добијат во јунаштво и ќе добијат во... Дури и играта со дали ќе има парламентарни избори или не, ќе зависи од ова. Еве зашто. Оти Дуи знае дека ако продолжи вака играта, албанците ќе ги бойкотираат председателските избори. И за да не се случи тоа, тие ќе мораат да ги одржат и парламентарните избори, затоа сакат во вториот круг на председателските избори. Да. За да има излезеност. Но тие заборават дека албанците може да излезат, но може да излезат и да стават крст и на председателските и на парламентарните избори. Оти кај албанците се повеќе и повеќе расте процентот на луѓето што мислат дека кого и да гласаш, истото е. Ќе имаш само тендерократи кои тамо ќе се договорат за лична корист што да добијат и дека луѓето ќе продолжат
ќе продолжат kao što je денес. Ќе бидат вработени партиските послушници. Останатите игнорирани. Да. Во албанските медиуми во последно време има информации, повторно излегуваат информации за лидерот на Дуи Али Ахмети околу неговите наводни шпиунски врски, за тоа дека земал пари од Министерството за надворешни работи од СФРЈ. Какви се тие информации, истории кои повторно се појавуваат со цел да му наштетат секако на... Видете, да бидам искрен до крај, јас воопшто нити им верувам, нити па сум некој што вели дека тоа не е точно. Еве зашто. Јас знам дека и ден денес биографијата на сите херои и шпиуни на албанците ги знае само Белград. И дека и ден денес Белград може да манипулира како сака со нас со тоа. Значи може шпиуните да ни низ разни форми, да ни ги прикаже као херои, например, место да ги прикаже као шпиуни, ќе ги прикаже колку биле опасни за бивша Југославија, еве ти херои, или обратното, вистинските херои да ти ги прогласи као шпиуни, оти ги има сите механизми и ден денес, значи, и дури и филијалата на македонската полиција тука. Оти, не треба да заборавите, колку од нас да не ни е мило што е така. Македонија е една врста Казабланка, кај што сите такви служби најкомотно си работат и најуспешни се. Затоа јас и велам на албанците, не се бавете со тоа, оти тука не знаеш каде е манипулацијата, каде е вистината. Ако е така, тогаш зафати се за нешто што знаеш сигурно. Тоа што го знам јас сигурно за дел од челниците на Дуи е следното, дека тие доаѓаат со еден бекграунд, со една позадина која е ленинистичка. И као такви, тие да му мислеа добро на албанскиот народ, ќе направеа нешто многу фино за тој народ, многу плодотворно. Ќе се повлече од политичката сцена за да дојдат млади генерации со кои не може да манипулира ни Белград ни Скопје. Меѓутоа тие не го прават тој. Затоа јас тврдам дека тие со своја рака дури ги потпишуваат овие манипулации. Оти, ако нема друг аргумент, го имат следниот аргумент. Како е можно толку фанатично да станат слуги на Груевски? Кој е тој аргумент? Дали нешто си сторил, дали си станал член на НАТО, да речеме, која што е... Велите досијата играат улога? Не знам јас што игра улога, меѓутоа самата таа послушност, слепа, кон овдешната власт, те наведува логично да размислуваш што е причината. Оти, пазете, и од улица да однесете вие некој албанец, да биде министер, нема да е толку послушен. Нема да ви дозволи, ако не друго, вие да потрошите 500 милиона за споменици, а да имате проблем како да дадете за еден пат во Тетово да се изради, или театарот во Тетово, или училиштето. Знаете, логично ја размислувам, јас немам аргументи и никогаш не сум бил приврзаник на идејата кого стигнеш да прогласиш шпион. Не, без аргументи, дури се додека тие досија ги знае, се додека нашето минато го знае само Белград, јас не верувам ни на приказни на шпиуни, но ни за херои. Да. Околу еве го расчистивме тој скандал, односно тие афери на Дуи. Околу ВМРО ме интересира, како ги проценувате сите тие скандали што излегоа во последно време? Тендерски скандали, скандали со станови, скандали со новинари и така натаму. Дали ќе наштетат на парламентарните избори? Видете, мислам дека нема да и наштетат толку. Знаете зашто? Ние станавме општества каде што секому може да речете лопов, секому може да речете и педофил, што сакате. И сето тоа лепи, но лепенка која што останува ден-два. И одма после тоа ќе се пронајде другиот негативен херој или позитивен херој. И така да намерно кај народот се створи целосна забуна, да не може ништо да разликува. Затоа тука ако внимавате што прави ВМРО, тие не велат дека не е така, него велат па и вие имате по 5 стана. Значи, тука уште трае битката да се изедначиме во се и сите. Значи, секому да му стои добро и лепенката лопов, но и чесен. И ти ако не е друго, и го дотеравме народот до тоа да размислува вака. Као, ајде да видиме кој помалку краде.
Значи, не дали Тоа е изборот краде. за народот. Сега изборот е, дали ќе го најдеме помалиот лопов, сега лоповот е лопов, или дали ќе го најдеме помалиот полтрон. Полтронот е полтрон во сите варијанти. И од тука јас реков уште на почетокот, не е прашањето дали ќе имаме избори, дали имаме избор, ние немаме избор. Еве зашто. Оти проблемот на Македонија веќе е системски, не е во личностите, не е дали е Ким председател, дали е Ким представник на албанците, него системот така веќе функционира. Од институциите во Македонија не се сервиси на граѓаните, тие се сервиси дури на политичкото подземје. Тие го покриват тоа што некој го прави таму позади скената, што ние не може да го видиме. И кога доаѓа до тоа, вие треба да направите системски промени. Затоа јас реков, ако со пример со Дуи, сакате консенсуален председател, одма услови го. Или промени на уставот и да бираме во собрание, или не немаш нас на председателски избори. И ве молам, кој во Македонија може да дозволи Македонија да има парламент без албанци и влада без албанци? Кој? Па, значи, еве како се решава сето тоа. И да не се бавиме 20 години со меѓуетнички односи. Ако албанските партии, затоа јас во последно време тврдам, не е веќе проблемите што сакат македонските политички елити. Проблемот е што на албанските елити им одговара ова трговија као бакалница. Дај ми ти малку, јас ќе ти дадам многу. Еве ви доказ за тоа. Да сакаат тоа да го решат. Колку и да звучи грубо, но некојаш и тоа пали. Тие само треба да речат дека бујрум, сакате Македонија само за македонците. Бирајте парламент без албанци, влада без албанци и јавете ни што понатака. И зашто? Вака ти дури го растеретуваш народот. Ние го оптоваривме народот со овие игри, дебати, па дали треба консенсуален председател или не треба. Не, тоа еднаш за секоја ќе се бетонира и ќе речеш ти во устав кој е председателот македонец, председател на собрание албанец, кој е председател на влада. Тие не се непознати формули, дури тие се најлогични формули во вакви... Во модерната демократија и мултиетничко општество. Добро, јас благодарам што бевте. Мола ми беше чест.